36 години од смртта на Славјанка Влахчева, првата македонска медицинска сестра и основач на Средното медицинско училиште во Скопје, се повод за изложба која ја организира Завод Музеј Штип. Одлучивме да одиме, значи, со оваа изложба, бидејќи сметавме дека навистина оваа изложба ќе остави впечаток, како што е Меѓународниот ден на музеите, така и добитничката на Меѓународната награда Флоренс Најтингел, сакавме токму оваа изложба да биде поставена на овој ден. Што презентира изложбата? Оваа изложба напорно се работеше неколку години на неа и еве успеавме, значи, повеќе фотографии, повеќе плакетата на добитничката награда Флоренс Најтингел е презентирана, на неколку панои се поставени сите оние документи кои што ги поседуваме. Која е пораката со оваа изложба? Пораката на изложбата, самиот наслов на изложбата е „Македонско девојче во бело“. Некаде во 2017 година успеавме да стапиме во контакт со семејството на Влахчева, кое што живее во Скопје, и на наше огромно задоволство, семејството одлучи целокупното нејзино наследство, кое што опфаќаше голем број на оригинални фотографии, оригинални документи и нејзините одликувања. Тука сакам да ги споменам медалот Флоренс Најтингел, кој што таа го има добиено во 1972 година, орденот Свети Сава, која го има добиено во 1939 година, и плакетата од Сојузот на медицинските сестри на Македонија, 1974 година. Од Завод Музеј Штип работеа над 7 години до комплетирање на воспоставената изложба на македонското девојче во бело. Славјанка Влахчева е првата дипломирана медицинска сестра од Македонија, од нашиот град. 1921 година таа се запишува во Белград на што туку отвореното медицинско училиште, значи училиште за медицински сестри, која се школува 3 години и го завршила во 1924 година. Жена која што го трасирала патот на идните медицински сестри, значи по нејзиниот пример, ние дојдовме до, од нашите истражувања, до податок дека најголем дел на млади девојчиња го следеле нејзиниот пример, скоро 50% од младите девојчиња од Македонија кои што се школувале за медицински сестри потекнуваат токму од нашиот град.